Христос се роди, навистина се роди. Вака утрово се поздравуваа верниците кои го славаат најголемиот христијански празник Божик. Празнувањето започна во средата, кога во православниот црковен храм Свети Великомаченик Ѓорги верниците присуствуваа на божествена литургија и се подготвуваа за Бадниковата вечера. На првиот ден Божик верниците си го честитаа Христовото раѓање и се помолија за здравје и среќа на најблиските. А денеска, на вториот ден Божик, утра на Златоустова литургија, на која чиноначалствуваше митрополитот Брегалнички господин Иларион, кој на сите верници им го честиташе големиот христијански празник, Христовото раѓање. Христос се роди, мир и благослов Божи на сите луѓе, честит и вечен празникот и Господ Бог многу здравје, радост и благосостојба на сите луѓе. Инаку, Божик е највеселиот христијански празник со кој се слави раѓањето на Исус Христос, а од православниот црковен храм во Кочани, свештениците порачаа и во услови на светска пандемија да не се заборави вербата во Бога.